случаи, нели. Домаќинката е пред се мајка која го храни, чува и надгледува своето потомство. Да, готви за семејството, не му купува ручек кој ќе излезе од работа во 7 вечер или ги држи децата, да кажеме, цел ден на грицки или пица на парче. Тоа нема врска со еманципација или она, јас као модерна жена ми се може се. Има нешто што не може да го избрише ни една од тие лудачи, а тоа е инстинктот на мајка и жена. Тоа е биолошки во жената да биде алфа и омега во домот или, што вие велите, домаќинка. Тоа не е ниту проста, ниту понижувачка улога. Ајде да те видам, биди супер домаќинка, а? Колку жени тоа го можат денес од овие распекмезениве? Нема ништо понапорно од тоа и поодговорно да бидеш супер домаќинка. Речиси секоја будала може како многу јак менаџер да дреме пола сат по ресторани или пола ден по ресторани и да паламуди за милионски